Денеска најверојатно нема да биде поднесен предлог за состав на новата влада до Собранието. Ова за Нова го потврдуваат извори во СДСМ кои велат дека преговорите продолжуваат. Фатон Фазли од БС за Нова вели дека за денеска не се планирани никакви средби ниту на ниво на работните групи, ниту на ниво на партиските претседатели, но не може до крај да ја исклучи можноста дека нешто би можело да се случи до крајот на денот. Македонското МНР очекува појаснување на причините и околностите поради кои Горан Живаљевиќ од српската амбасада во Скопје бил во Собранието на 27 април. Српската амбасадорка Душанка Дивјак Томиќ на денешниот разговор во МНР ги повторила ставовите што досега ги искажаа премиерот Вучиќ и шефот на дипломатијата Дачиќ. Претседателот на Европскиот совет Доналд Туск ги повика денеска лидерите на земјите членки на Г7 да не ги променат своите позиции во однос на санкциите врз Русија, поради нејзината вмешаност во конфликтот во источна Украина. Според него, од последниот самит во Јапонија не се променила ситуацијата со која би се оправдала измена на политиката на санкции врз Русија.